пожарите изминатите денови проголтаа шуми и куќи, но не успеа да ги проголтаат системските пропусти за одговор на надлежните во ваква ситуација, како и пропустот дека во државата нема центар за изгореници. Златко Димов, жител на Сирково, се здоби со изгореници гаснејќи го пожарот во шумата на целото. Покажаната прва помош во Кабадаричката болница бил префрлен во Скопје, на Универзитетската клиника за пластична хирургија. Во текот на болничкото лекување, за него се грижал професорот Боро Џонов. Тој вели дека една од првите работи која што им ја кажува на предавањата на студентите е дека во земјава немаме центар за изгореници. Македонија е единствена држава во која што не постои центар за изгореници, а статистиките конкретно не ги знам, има и така потреба од еден таков центар. Во моментов се третираат на пластична хирургија, јазо пластична и реконструктивна хирургија во Скопје и кај колешките, односно колегите во Светинаум Охридски. Меѓутоа, проблемот е што се третираат заедно со сите други пациенти, односно на истиот одел, ние колку можеме ги изолираме во посебни соби, за да не дое до инфекции, контаминација на изгорениците, пошто знаеме една изгореница, исто што и отворена рана, само што многу поголема површина. И главен проблем се интрахоспиталните инфекции и од надворешниот простор. Затоа тие пациенти треба да се третираат во комплетно стерилни услови. Истото се случува и во Светинаум Охридски. Доколку се исклучително тешки пациенти, ги третира Карин, клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување. Таму ја добиваат сета медицинска грижа. Ризикот е ист. Повторно се на одделение со другите пациенти. Сите сме биле по центри надвор од нашата држава, сме виделе како функционира тоа, дека тоа е посебен одел, каде што мора да постои прво филтер за стерилно влагање во тие простори, комплетно стерилни простори, каде што нема да се мешаат пациентите од други проблематики заедно со изгорените пациенти, соба за интензивно лекување кое што ќе ги примат тие пациенти, посебна операциона сала каде што треба да се третираат и посебна сала каде што ќе треба тие пациенти да се одржува хигиена и делимичниот третман на тие изгореници. Сега нема, но ваков центар по сите стандарди имало и во Македонија, пред 24 години, во поранешната воена болница. Откако дел од болницата поминал во приватна здравствена установа, Филип II, граѓаните го изгубиле центарот за изгореници. Со заложба на некои лекари во 2000-тата, формиран е нов центар во старата градска болница во Скопје. Но тој е затворен поради реконструкција во здравствената установа. Центарот за изгореници во Универзитетската клиника по хирушки болести Свети Наум Охридски во Скопје не функционира од септември 2016 година. Тука велат пациенти кои што ќе стигнат со изгореници. Ги примаме, ги третираме на интензивна нега, а подоцна на оделот за пластична хирургија. Доктор Ѓорги Карамановски вели се беше поинаку кога имаше центар за изгореници. Поголема беше успешноста во лекувањето. Тој без малку 40 години работи во итната медицинска помош. Помагал на пациенти со секакви изгореници. Од пожар, струен удар, врела течност. Се интересирал и како тече закрепнувањето. Имало случаи каде што имало изгореници, ја се сетив сега во моментот на еден пациент во село далечно од Скопје, Катлановска Сушица. Пациент беше се само изгорел со огромен процент над 60-70, што е витално загрозувачки, така да ние постапивме максимално што можевме, поставивме венска линија, со стремелени гази го покривме, на најбрз можен начин го донесовме до градот, до градска болница. Пациентот, за жал, беше повозрасен и почина, но оно што требаше да се направи, максимално се направи од нашата служба и максимално се направи во градска обшта болница, каде што беше згрижен. Максимални напори како поединец низ годините наназад прави докторот Илија Глигоров. Тој како волонтер и предавач на обуките по прва помош во Црвениот крст, ги учи граѓаните како да си помогнат ако се здобијат со изгореници.
Ако гори облеката, треба да се гаси облеката. Ако нема кој да му помогне со гасење, да се валка по земјата, ќе се задуши огинот. Ќе се намали штетата. Колку е пократка допирот со изворот на топлина, толку е поголема штетата. Битно е да човек знае дека тоа е отворена рана, која треба да се запази од инфекција. Би требало да се лади со текуща вода, значи ако имаме шише со вода, чешма, да не биде тоа валкана вода. Ако не може да мразник ако не смее на раната, на изгореницата да се стави. Потоа треба раната да се покрие со стерилна газа. Но со стерилна газа не може да се скријат постапките на надлежните, кои во два наврати граѓаните ги оставаат без центар за изгореници. Сме го дискутирале тоа на стручните состаноци, секако имало укажување до надлежните структури дека Македонија има потреба од еден таков центар. Просторно не е проблемот, кадар исто така. Еве и самиот министер спомна дека у моментов пластична хирургија е со најмногу специализанти, преку 30 специализанти, така да дур се оформи тој центар би можело да имам и готов кадар кој што ќе се занимава со таа проблематика. Секако имаме и специјалисти пластични хирурзи и тука кај нас, и во Свети Наум Охридски, па и 8 септември. Веќе имаме таму тројца специјалисти кои што би можеле да се занимаваат со таа проблематика. Оние кои што имале сериозни повреди од изгореници, од Фондот за здравство барале пари да заминат на лекување во странство. И од Здравствената каса биле оделувани средства за оваа намена. Иако побаравме, од Министерството за здравство не добивме одговор за Центар за изгореници.